Правната фела апелира, наместо само судии во судски совет, да влезат истакнати професори по право и адвокати. Ова се и дел од препораките на оценската мисија за судбината на највисоките совети во правосудниот систем, судскиот совет и советот на обвинители, да се следат нивните препораки, а не да се распуштат советите, апелираат дел од експертите. Разрешување во целина на судскиот совет, затоа што и не е едноставно, видите, ако го разрешите судскиот совет со закон, големо прашање е тоа, дали така може уставни тела да бидат разрешувани со обични закони, нали, во целина. Но тука го имате и разнородниот состав, тоа ќе значи во голем дел мешање во судската власт, тоест автономното право на судиите да ги избираат своите членови во судскиот совет. Ако го разрешите целиот судски совет, не исклучувате можноста повторно тие суди да бидат избрани за членови на судскиот совет. Работната група што работела на измените на законот за судски се обратила до собранието и до председателот за мислење, но попуста. Според Камбовски, распуштањето на судскиот совет задира во уставноста на државата и ниту еден закон не може да го избрише советот. Мислам дека се предложени решенија кои во се поклопуваат со изнесените сугестии од страна на оценската мисија, да речеме во однос на изборот на членовите во страна на собранието, се предлага почитување на уставната одредба според која во судскиот совет треба оние 5 члена да се избират од редот на универзитетски професори по право, адвокати и други истакнати правници, што не е случај со постојниот судски совет. И второ, да се избираат во постапка која е аналогна, соодветна на постапката на избор на членови на антикорупцијската комисија, што исто така денеска не е случај. На иста линија со академикот е и Blueprint групата што работеше на реформи за јакнување на независноста во правосудниот систем. Координаторката на групата Цветановска посочува дека треба да се внимава при одлуките за распуштање на советите, бидејќи според неа на тој начин се врши директно мешање на извршната врз судската власт. Политичките партии и извршната власт треба да се не треба да даваат изјави и да делуваат во однос на било каква независност на судската власт, затоа што листата е независна и треба да остане таква. Било какви чекори во однос на истото би представувале еден опасен преседан за кое што секогаш кога би се менувала власта, би можело да се менуваат законите, и така се доведува реално и во опасност независност и непристрасноста на правосудните органи. Од адвокатска комора апелираат за ова прашање да бидат вклучени адвокатите. Треба да се разговара со сите, значи освен со институциите, судиите и за обвинителите за кои се однесува, сепак треба и адвокатската комора да биде прашена во поглед на тоа, бидејќи слушаме дека таму би членували адвокати. Изминативе години судскиот совет и советот на обвинители ги тресат скандали, не само поради начинот на кој се избрани, туку и поради политичкото влијание врз нивните одлуки. Новата власт уште во предизборието порача дека потребни се коренните реформи за да се врати довербата на граѓаните во правосудството, па оттука потребно е да се почне од главата и највисоките тела да се распуштат. Поранешниот министер за правда Кленар Лога пред повеќе од година го бараше истото, но во последните месеци од својот мандат се предомисли и апелираше да се почитуваат оценките на мисијата. Пред само еден месец поранешен член на Советот и актуелен врховен судија беше уапсен поради мито од 10.000 евра. За истиот случај беше приведен и членот на Советот на обвинители Иџет Мемети. Минатата година председателката Весна Дамева, која е предлог на екс-председателот Пендаровски, беше незаконски разрешена од председателското столче, а потоа повторно избрана. Советот на обвинители е критикуван во извештаите на ЕУ за нетранспарентност и недостаток на дебата за одлуките.